Нова зграда на Клиничката болница Штип и граѓаните од источниот регион ќе немаат ниту годинава, откако ребалансот на буџетот претрпе драматично кратење на некои финансиски позиции. Меѓу нив се најде и Штипската болница, па наместо предвидените 9, сега со Клиничкиот центар Скопје заедно ќе добијат само 2 милиони евра. Иако од Министерството за здравство ветија одговор зошто е намален износот, до завршување на прилогот одговор не добивме. Ова ја продолжува сагата со изградбата на веќе фамозната зграда на Штипската болница, која според првичните планови готова требаше да биде до 2018 година, а потоа рокот беше пролонгиран до крајот на 2020. Во моментов на објектот, кој досега ги урна сите реални очекувања за пристоен прием и лекување на пациентите, се работи, но едвам. Според предвидените пари, ова темпо ќе продолжи преку целата година, а најрана надеж за нешто повеќе останува да се случи идната година. Основни причини за градежниот статус кво е правниот спор помеѓу подизведувачот Бетон и изведувачот Интеркат, зад кој стојат безброј рочишта, стечај на Штипски бетон, судски одлуки со пресврт, милионски побарувања, огромни хонорари и валкани прсти на политиката. Пробивање на сите нормални рокови и професионално однесување, кредиторот, Европската банка, ја натера да се повлече, образлагајќи дека идната соработка во вакви услови е невозможна. По ова, владата вели дека ќе најде друг начин на финансирање на Штипската болница, пошто, како завршна година, беше посочена оваа. Но глобалната криза и ребалансот на неа повторно и пресудија и финалето го доведеа до нова неизвестност.